Локалната самоуправа на Кочани се откажува од наплатата на побарувања од правни субјекти во општината во вкупна висина од околу 5,5 милиони денари. Овие пари требало да влезат на приходната страна на буџетската сметка по основ на данок на имот, фирмарина и како надоместок за користење јавно-прометни површини. Меѓутоа, фирмите кои што имале обврска за плаќање на давачките се нашле во стечај или биле ликвидирани, односно нивните сметки се блокирани, па општината немала начин за наплата. Поради тоа донесена е одлука за отпис на побарувањата, за која на седницата на Комисијата за финансии и буџет имаше дилема дали биле исцрпени сите можности парите да се наплатат. За да дојде траен отпис на даночните обврски треба да поминат 10 години. Дали се преземани некои мерки за присилни наплати, за опомени и слично? Од секторот за финансии на општина Кочани рекоа дека за побарувањето од данок на имот од правните лица не се наплатени околу 106.000 денари. Дел од овие пари се однесуваат на даночни обврски за 2006 година на 10 фирми, во висина од околу 52.700 денари, како и за 12 фирми кои во 2007 не го платиле данокот на имот во износ од околу 53.300 денари. Веќе се застарени, а пред тоа се преземени мерки и немаме наплата за, да. За фирмарина вкупен отпис, предлагаме вкупен отпис во износ од 4.483.957 денари. Значи, ова се побарувања од 2009 до 2013 година. Различни се, значи, побарувањата што ги имаме по години и ова се веќе по Законот за комунални такси се застарени побарувања и овие сметки на обврзниците со решение за забрана на користење на средства се блокирани и овде немаме можност за наплата, бидејќи тие се активни фирми, во смисла не се ликвидирани, уште постојат во Централен регистар, но не работат. Не. Значи, поднесуваат завршна сметка со нула, нема протек на средства на нивната жиросметка и немаме начин за наплата. Рашков рече дека поради истите причини, општината се откажува и од побарувања од фирмите во висина од над 920.000 денари за користење на јавно-прометните површини. При тоа, поголемиот дел, односно околу 600.000 денари, се за побарувања до 2010 година, а со оглед што не биле наплатени во рок од две години, тие застареле. Согласност за отпишување на побарувањата треба да даде и Советот на општината на седницата што е закажана за впеток.